Празникот Успение на Пресвета Богородица се слави на 15-тиот ден од месец август според стариот календар, односно на 28-тиот според новиот. Нема му претходи двонеделен Богородичен или Преображенски пост. Од православниот храм Свети Великомаченик Ѓорѓи укажуваат на тоа дека верниците кои што ги постеле Богородичните пости со благослов од духовен отец ќе можат да се пречестат на денот на празнувањето на Успение на Пресвета Богородица. Во сабота Светата православна црква го чествува споменот на Успението на Пресветата Владичица наша Богородица, еден празник кој што е голем за нас православните. Како што знаеме, и народот има особена почит и љубов кон Бога Мајката. И на овој ден, навистина, бидејќи завршуваат и Богородичните пости, имаме голема фреквенција на луѓе кои што сакат да ги упатат своите молитви кон Бог Мајката. Па по тој повод, утре со почеток во 17 часот ќе се отслужи вечерно богослужение по кое ќе се читаат статиите, односно опелата кон Богомајката, а на самиот ден сабота, со почеток во 8 часот, ќе има света божествена литургија. Апелираме сите оние кои што се подготвувале, кои што имаат благослов за причестување да пристапат, а оние кои што не се исповедале, немаат благослов од своите духовници да не пристапуваат, нели, на светата тајна причест. Овој празник го слави Успението, Воскресението и прославувањето на Пресвета Богородица и нејзиното преселување во Царството Божјо во полнотата на нејзиното духовно и телесно постоење. Според црковното предание, Богородица го завршува својот живот тивко и мирно, без никакви болести и страдања, и по смртта на нејзиниот син, Господ Исус Христос, таа честопати се молела заедно со апостолите Господ Бог да ја земе нејзината душа и да ја пресели на небото. Доживеела длабока старост.